О, лута! И ова. Си дојдовте, а? Ао, кутрите. Се изморивте, се изнеработивте денеска, а? И, а татко ви каде е, татко? Еве го, зад нас доаѓа. Аха. Јас не знам од кај му е таа снага, кај има толку сила да работи, бе. Абе, цел ден по тоа горештината, како му се работи, а и нас не влечи по тоа нивјето. Не знам, не. Кога знае оти не бидува, оти не остаи рат малку да си полежиме, а? А, си дојде, домакине. Си дојдов. А, седни. Си дојдов, домаќинке. Седни, се измори, а? Многу работа денеска. А, ми кажаа децата, многу сте работеле денеска. Едно доаѓање го фатија креветот, а? Е, ми се измориле децата. И како не ги заболе снага од лежење. И таму се легачеа. Де, бре, татко. Абе, на кого се метнавте вакви, бе, мрзливи? Ни јас, ни мајка ви не сме мрзливи. Абе, аман, бе, тате, цел ден само викаш по нас, остај не сега барем рат да си бидеме. А, добро. Рече да дојдиме на нива? Рече. Дојдовме. Сега остај не малку на рат. Ако земам едно дрво, ќе ве оставам убаво на рат. Да удрам па да не бројам. Ама ќе ми се смее светот, ќе рече: „Види го овој, со ќотек ги подучува.“ Синче, ај, мајка, отиди на чешма, донеси тро водичка пресна. Ќе јадеме сега, па да пресна водичка. Е, види го Бардево малечко. Добро, оди, оди. Нема и да ти тежи. Оди, оди, а? Ларно ти вели мајка. Ама не можам да одам, синко. Ако... Може ли да сте вакви? Оти да одам сега јас. Ами ако одам јас ќе ми загори ручекот. Ќе за ручекот, па ручекот од прее си го ставам. Абе, значи, треба цел ден да измеќаруваш за една корка леб да ти дадат. А, сакаш ти да го мешаш ручекот, а јас да одам за вода? Ти можеш малку да замолчиш? Вака ли се зборува со мајка? Добро, бе, добро. Тоа устата многу ти зборува, а за леб исто е отворена. Ајде, послушај еднаш, мајка. Послушај, послушај. Да не се претргнеш со едно стомне. Ајде, ајде, синко, ајде, ајде. Добро, добро, добро. Е, е. Оф, леле. Оф, леле. Кај се помачив да дојдам до изворов, може и да си се разладам. О, штубо. О, ај, беља работа. Направи ова, направи она. Абе, еден миг да не е чоек на рат. Јас не знам што било тоа да му речат на еден ден на чоека: „Легни малку, одмори се“, се нешто им фали. Знам јас како да ви ја скројам вас капата. Аха. Сега ќе ви наполнам вода. Е, така. Полни се, полни се. А сега троа и земичка ќе ви фрлам во водава. Партали, ѓубре. Е, така. Па друг пат, ако ви чини ваква вода да пиете, праќајте ме пак по вода мене. Аха. Добре, се налути, а, едно стомне вода донеси. Донеси, синко? Еве ти. Ти гледај, веднаш задрема, да не ти побегне креветот. Абре, како смокои начерешна се. Синко! Сине! Шо сега, де? Што е ова во стомнава? Вода. Од кај наполни вода? Од чешмата. Ова вода е од чешмата. Кога станала во чешмата каллива водата, не знам. Ајде. Бистра беше до вчера, утрово јас кога донесов бистра од чешма, а? Арно што истурив пред да клавам во јадењето. Па видов дека е каллива. Од каде кал, синко? Е, не знам од каде кал, ама лели убаво ви реков. Јас вода да полнам, не знам. Леле. Такви работи јас не разбирам да работам. Леле. И наарно ви е друг пат, мене да не ме праќат. Леле, не знам што Ајде. со децава. Ајде, доста требаш. Ајде сега и ти иди донеси. Ајде, синко, ајде, ајде. Каде, каде? Ајде. За вода, синко, да Абе, донесеш станувај. вода. Ете, лели, брат ми ви донесе, се оти. Сакаш да се напиеш од неа? Абе, јас не знам, сега ти оди. Ајде. Абе, аман те, бре, луѓе, бре, во оваа куќа нема одмор за младите, де ова, де она, оти сега, јас на брата ми грешките да ги поправам. Ќе станеш или јас да станам? Абе, оди, мајка се оди, слуша. синко. Станам, ќе станам. Оди, исплакни го барбето, убо. Ако не сакате кал да ручате. Е, мајката. Ајде, ајде. Ратот ми го расипавте. Исплакни го убо, да не е со кал. Море. Ти, бре, мајката. И сега, абе, будали луѓе. Јас, заради брат ми што не можел вода да донеси, јас треба стомнава да ја тегнам по мене. И вода да сум му наполнил. Оти тој не можел да донесе. И сега, за инат, не само што нема вода да наполнам, туку и ќе го изматам изворов. И дома ќе им речам оти се затнал изворот и оти никој нема да може ич појќе вода да наполни. Е, така ќе направам. Така. Е, сега ќе пиете вода, ама матна. Тентерко. Оле. Што правиш тука, бе? Излавај ваму. Абе, пушти ме, бе. А? Пушти ме, бе. Абе, доаѓате од Од Врбјани. Врбјани. Овде во Годивје. Во Годивје. За вода, Вода да наполнам. Е, па, зашто правите бели? Е, па, ти мислиш, бе, мене, лесно ми е секој ден со ова бардево да идам овде кај изворов ваш Годивје и да полнам вода, не ми е. Е, будала. Кого, Ај, бе, остај ме. будала? Абе, остај ме. Не, ај. Ена, барем бардево ми остана чрело. Мајко! А, дојде, синче? Да, Дојде. Донесе вода. Еве ти ја. Каде е водата? Зошто е празно? Јас убаво ви кажав. Мене за такви работи, ама ич не ме бидува. Е, појдов на извор да наполнам вода. И тамам да наполнам, се затна изворот. Е, сега никој нема да може да наполни. Друг пат да знаете и да не ме праќате по такви работи. А, чудо се случило големо, а? Ами, Се затна изворот. Се затна. Ла, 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 што ќе правиме сега? Сега ќе јадете по дварена манџа, зашто немам капка вода во јадењето да клавам. Да знаете дека по дварена манџа ќе јадете. Слушајте се, синковци, за утре. Ако не сакате да дојдете на нива, да појдете кај Стојана воденичарот да донесете брашно. Имам пазарено една вреќа. Разбравте? Разбравме, зар не сме разбрале? Јас се исплашив оти утре ќе лежиме цел ден. Вака, штом има за работа, ич. Ајде, ајде. Разбравме. Душовадник. Ако де ако, ќе ти ја донесиме вреќата. Чекај, бе, чекај. Е, значи, не измачи, не измачи со ова пуста вреќа, душата ни излезе. Абе, јас не знам како најтешките работи нас ни се паѓаа да ги работиме. Те оди донеси вода, ручек било, те брашно донеси, испоцркавме по ова горештина. Море, како ѓупци се направивме. Ѓупци, види какви сме. Е, ќе не бендиса некоја вака да не земи? Ич никоја. Ни тебе Анче, ни тебе Данче. Е. Море, ние треба да направиме некоја ујдурма и да разберат оти нас не не бидува за работа. Шт! Е, да знаат оти не можеме да работиме. Слушај, арно велиш. Ќе ја кренам вреќава сега, а ти дупни ја. Е. И брашното нека си течи. Ем нас полесно, ем ќе разберат оти за работа не не бива. Само зијан ќе им правиме. И ова умно ти текна. А? Браво. Ај крени ја, јас ќе ја дупнам и после тате. Вреќа бараше, вреќа и си доби. Ајде, ајде. Чекај, состави се. Ајде. Ај сега да оиме. А брашното пополека нека течи. А, синковци, стигнавте? Го поздравивте Стојана воденичарот од мене? Го поздравив. И тој те поздрави. Е, сполај ви, да бевте како неговите синови, сега цвеќиња ќе ни растеа во градината. Кај е вреќата? Еве ти ја. И да знаеш, оти на душа ќе не имаш. Оти ич не беше лесна вреќата. Да. Душа ни извади додека ја носевме. Чекај, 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 полека. А брашното каде е, брашното? Па ти рече со Стојан, за вреќа си се пазарил. За вреќа си се пазарил, е, вреќа ти донесовме. И ич не беше лесно. Абре, пазари вреќа со брашно за цел месец да ве ранам. Слушајте, ова не е од Стојана, не, ова е некоја ујдурма. Сега. Каде е брашното, ве прашувам? Абе, човек, еве, вреќа бараше, вреќа ти донесовме. Каде е брашното? Викаш. А, и да знаеш, слушај, ако не те бендисува како ти ја вршиме работата, тогаш друг пат ич не не праќај. А, така ли? Ако не знаеме, не знаеме. Еми така. Е, сега ќе ви покажам јас како. Е, абе, бега, абе, ова е прли. Еј, кај? Домаќине! Што е? Домаќине, домаќине, што е? Како што е? Што е? Што сте се развикале? Ќе не чујат соседите, ќе ни се смеат сите. Кај се децата? Кај се децата? Какви деца? Какви деца, мори домаќинке? Суртуци олкави. За мажење. Ги пратив кај Стојана воденичарот да донесат брашно. Ми ја донесоа вреќата празна, разбираш ли, празна, нема ни грст брашненце во неа. Е, кај е брашното? Е, па и тоа јас се прашувам. Некој ја удурма. Леле. И вика, немој да не плакаш, вика, како не знаеме. Уште велат, е, тоа така велат. И добро, што ќе правиме сега? Со што ќе месам леб, што ќе јадеме? Еј, еј, леле, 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 толкави магариња, умот не им доаѓа, леле. Ај се, ај се, ти не лекај толку. Нас не смируваш, а ти викаш да не чујат сите. Ајде, оди, спреми нешто да подкаснеме, а јас ќе видам сега со нив што ќе направам. Ќе им го дотераш умот? Или... Е, не знам. Не знам дали ти ним ќе им го дотераш или тие нас ќе не изведат од умот. Море. Ајде, ајде. Ајде, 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 оди. Леле, што не снајде со децава. Многу ги галевме кога беа малечки. Е, тоа е тоа. Ти ги галеше, јас ги галев. Јас сум ги галела, јас сум. Ти ги галеше, ситка да мака, ситка да мака. Легни си, поспи си, одмори се. Не можам да те слушам. Да не се фатат за работа. Ој, синковци! Синковци, бре! Елате ваму. Елате да ви кажам нешто. Аман, бе, тате. Кај ќе не праќаш пак сега? Што е, што е? Нешто многу радосни сте. Слушајте ваму. Ајде, земајте ги секириве. Фати, фати, не се плаши. Секира е тоа. Ајде и ти. Еве ви јаже. На ти го, бе. Аха, аха. Оттука ќе одите право в шума. Ќе наберете дрва. Ќе се товарите колку што снага може да носи, разбравте? Е, бе, татко, и да донесе. Аман. Ама имај душа малку барем. Ми шума е. Може да не стемни. Може и некоја животина да не изеде. Вие ќе послушате еднаш или да земам едно дрво? Добро. Срамота е да ме гледаат комшиите дека ве воспитувам со ќотек. Добро де, добро де, добро. Ами, ако не снајде некоја мака, шума е. Ние што да правиме? Ваква работа. Сега ќе ви кажам. Ако ве снајде некоја мака и не знаете како, тогаш ќе ја викнете тетка ви Неволја. Ќе ја викате, таа е насекаде. Ќе викате: „Тетка Неволјо, тетка Неволјо.“ Таа ќе дојде и ќе ви помогне. Да ја викаме, велиш? Да. Добро. Добро, ај. Ај, ај. Ајде. Се разбравме, нели? Се разбрав. Ајде, пат под нога и ве чекам со дрва. Шо? Ај. Абре, мајката, тате убо ни велеше да внимаваме, да не се изгубиме низ шумава. А вака како шо тргна и ноќ ќе не вати галиба, а? Да ти кажам право, јас се плашам. Ако се изгубиме оти, може некоја животинка да ни се исправи, оп, и џигерите да ни ги изеи. Со сичкен бе? А? Ај да се ватиме за работа. Ај, ај, вати се. Ајде, де. Ај, јас ќе поработам, па после ти ќе поработиш. Ај. Аха. Абе, многу мачно било ова. Бате. А? О, бате. О! Ај замени ме малку. А? Да си отпочинам. Пу, пу. Тука подолу малку. Е, така. И, абе. А? Шо? Абе, шо беше ова? Го чу ти ова, јас шо го слушнав, а? Не бе, бате. А? Ништо јас не слушнав. А? Бате, дај да ја ватиме ова поголемава гранка и да си ојме побргу дома. Е, ајде, ајде, ваќај. Ти чукај оттаму, јас одавде. Ајде. Абе, многу дебело ова. Бате, ова е многу дебело. Ова не можеме ние да го пресечиме. Досега вакви дрва никогаш не сме сечеле. Како рече, бре, татко, што да правиме кога ќе не снајде А? Мака? Тате рече, ако ве снајде мака, викајте ја тетка ви Неволја. Е, да, така е. Е, па ај викај. Е, ајде. А. Тетко, еу, Неволјо! Тетко! Кај си? Тетко Неволјо! Тетко Неволјо, кај си? Кај си, мори? О, тетко Неволјо! Излези, мори! Ела, треба да ни помогниш! Бате, А? Ништо вака не правиме, ја нема шо нема. Туку дај од гранкиве да пособериме, оти и без дрва дома не треба да се вратиме. Оти животинката, како што рече, ако излези, оп, чкембето! А и тате, ако не најди без дрва, ќе не вати стапот и оп! Ајде, ваќај, да собериме од дрвава. Ајде. Еве ова убо. Ова не чини. Ате! Оу! Јоу! Стој! Чекај сега, шо треба да правиме? Еми сега, дај да и врзиме дрвава и побргу да си ојме, оти нешто. Може? Фап! Аха. И со сичкембе. Ајде. Е, вака сега. Еве го ортомава. Дај, придржи вака. Чекај, јас ти ги ватам, ти поможам. Може? Уј, како не? Вака. Леле. А сега врли ги. Врли ги, пази на нозете. Е така. Абе, си го скапа. И мене ме заболе. Ајде, врли. Еј, слушај, арно, арно што собравме какви такви гранки, оти иначе животинката ако не ни изееше, а се вратевме дома без гранки и без дрва, арно е. Тате немаше да ни верува. А ќе мислеше оти пак го лажиме. Немаше да ни верува оти животинката трас и ќе ни летни главата. Ајде. Ај сега, чекај да си ја земам капава. Така. И секирата. И сега вака. И убо. Од таа страна. Може вака? Ајде, ајде. Ушти. О, ај убави на мајка ти е. А, јунаци, си дојдовте, а? Си дојдовте? Еве, си дојдовте. Ау, и дрва сте донеле, море, море. Ле, колку дрва. Зошто не викнавте некој да ви помогне, а? И кај сте цел ден, да ве прашам? Цел ден на мисла ме кладовте. Друг пат ќе отидете и ќе дотрчате веднаш, сега ве нема, ве. Се исплашивме со татко ти, се исплашивме. Тате, кај е? Е, тате. А, домакине! О, домакине! Ој! О, дојди, дојди, си дојди, си дојди. О, остај го тоа, остај го. Види, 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 види. Дрво донеле, е? Браво, браво, браво. Абе, синковци, дојдовте, а? Да. И? Еве. Дрва. Како си поминавте во шумата? Ќути, не прашувај. Таман стигнавме таму во шумата, а шумата темна. Не само темна, гранки, и страшна. Страшна беше. Страшна. И ние се си мислиме оти ноќ ќе вати. И кога наеднаш нешто почна да рика. Прави: Аман, е, бу! Е, и тогаш мислевме оти вака пред нас туку ќе се исправи животинката и право в џигери. И чкембето. О, мечка? Ми мечка, волк. Ѕвер. Кој знае И што направивте? И тогаш, нели ти, тате, рече, ако не фати некоја мака, оти треба тетка ни Неволја да ја бараме. Да. Рече така. Така рече. Така Е, рече. ние, викај, викај, тетко Неволјо, тетко Неволјо, јо, јо, јо. А тетка Неволја никаде ја нема. И така, и си велиме. Ја викавте? Ја викавме, ја нема. Да, и решивме тогаш, ја нема што ја нема, сами да си врзиме дрвава и да си донесиме. Иди рацете на. Абре, домаќин. Ти им кажа да ја викаат тетка Неволја. Тој. Да. Тој ни кажа. Кај се сети такво нешто и ти? Оти бе. Оти бе. Не, нека ви каже. Аве, синковци. Нека ви каже. Сте ја викале Неволјата. Ја викавме. И таа дошла и ви помогнала. Како дошла кога сами, сами си ги товаривме дрвава и сами дома си ги донесовме. Види раце. Види. Оти се смеете, Да. Слушајте да ви кажам. Неволата дошла и ви кажала дека сами треба да си ја свршите работата. Сами. Ви помогнала? Е, тоа ви го кажала. Мрзливиот подалеку од сенката не оди. А оној што во кал пропаднал, за да се спаси, и за сламка ќе се фати. А, кога видовте мака, а?